На стартот на сезоната на вируси се очекува голем дел од населението да биде зафатено. Малаксаност, течење на нос, гребење на грло, лесно покачена телесна температура се симптомите кои сигнализираат на респираторно заболување, односно вирози од типот на реновируси или аденовируси. Респираторните инфекции дава се најчестите инфекции што се јават кај човекот воопшто, од текот на една година, и најчесто се вирусни инфекции, од кои што една група се така наречените респираторно-синцизални вируси, риновируси, аденовируси, а друга група се вирусите на грип, во кои спаѓа вирусот на грип А, Б или парагрип. Иако ова заболување дава подносливи симптоми кои најчесто граѓаните ги одвраќа од посетата на лекар, сепак тие знаат да преминат во потешко заболување со компликации. Во секој случај, приодот на сектора респираторна инфекција, без оглед на причинител, пошто се работи за вирус, треба да биде сериозен. Односно, пациентот треба да зема доволно течности, да зема витамини, да зема антипиретици, односно терапија за пад на температурата, а антибиотик доколку постави таква индикација неговиот лекар и обавезно умирување, за тоа што не знаеме во која насока и каква компликација може да настанат вака најзет баналните инфекции. Најизложени на опасност се оние со срцеви болести, диабетичари и децата. Грипот е честа вируза која спаѓа во оваа група на заболување, па според препораките на Светската здравствена организација за превентива кај имунодефициентната група на пациенти, кај нас се почесто се применува вакцината против грип. За среќа, таквото се помасовно вакцинирање на овие ризични групи на пациенти доведува или да поминат да не добијат грип или да добијат грип со полесна клиничка стика и со помал ризик од појава на компликации. Чест бил примерот каде вирусот покрај дишните патишта кај луѓето со послаб имунитет може да ги нападне и виталните органи како срцето и мозокот и кај лицето да настапи смрт. Инфективното одделение при клиничката болница подготвено го очекува ударниот бран на сезонскиот грип, а подготвени биле за справување со новиот свински грип АH1N1, кој за среќа кај нас се уште не е појавен.